Евентуалното постигнување на договор помеѓу Република Македонија и Република Грција би било чин на заеднички компромис, што подразбира и грчката страна да отстапи од некои свои позиции и барања. Но такво чувство не постои и се чини дека единственото попуштање и ретерирање во ставовите е она од македонската страна. Јавноста е во исчекување, а граѓаните имаат право да знаат што македонската влада прифаќа уште пред да има официјален договор за тоа, бидејќи за Македонија нема посуштинско прашање од прашањето за името. Бараме итна лидерска средба, која би се случила уште во текот на утрешниот ден, на која би присуствувал и претседателот на државата, господинот Ѓорѓе Иванов, а на која премиерот Заев и министерот за надворешни работи Димитров би ги соопштиле деталите и насоките по кои се движат разговорите за името, за да може јавноста да биде информирана, но и партиите да заземат став по однос на новонастанатата ситуација.